Дали конечно ќе се решат долгогодишните проблеми на затворските полицајци? Од Министерството за Правда велат средба ќе има, но кога за сега е непознато. Во меѓувреме проблемите Кајниф остануваат. Нерамномерно доделување на бонусите за ноќна смена, празници и прековремената работа. Од управата за извршување на санкциите се правдаат. Се се исплаќа како што пишува во Законот за работни односи. Бонусите во КПУ и ВПУ на вработените во Затворската полиција, кои во претходната година оствариле повеќе од 150 прекувремени часови на годишно ниво, им се пресметуваат во согласност со законот. Односно, сите добиваат 13-та плата како бонус, чиј износ еднаков за сите, колку што изнесува просечната плата во државата. Немаме таква информација дека во различни градови различно е исплатуван бонусот. Сепак поинакви се тврдењата на синдикатите, токму поради непочитувањето на Законот за работни односи од страна на затворските управи, поднеле тужби. Тужбите се однесуваат за работа ноќе, работа во ден за неделен одмор, прековремени сати, бонус плата за остварени сати над 190 часа во текот на работна годината, како и степенот на сложеност. Се тоа не е исплатено и да се работи прековремено. Погрешен, процентот е погрешен. Значи таму во Законот за работни односи стои за 40% во делот на работа за прековремени сати, а нас не спојат за 30%. Меѓу барањата на затворските полицајци се и нови вработувања, но и повисока плата. Управата за извршување на санкциите со проценка дека до крајот на месецот ќе излезат со новите огласи. Признаваат за различното пресметување на додатоците на плата како што е во МВВР, се надеваат дека проблемот ќе биде надминат. Синдикатите негодуваат и на скратени овластувања. Ние сме овластени службени лица, без не земавме ништо за властување. Ризикот на работа 30%. Па нагласувам исто како што и МВВР. Не бараме ништо што се вика преку леп погач. Забрана за носење оружје, значи некој таму смислил онаа ризична работа што работиме да убаци у закон да ние не смееме да носиме оружје со нас. Канал 5 веќе објави, во отворениот дел на најголемиот затвор во земјава на смена дежурале само 4 затворски полицајци, каде има осуденици за тежок криминал како тероризам, убиства. Користат за старена опрема, униформи стари 15 години, огнено оружје старо дури 50 години. Во затворот Идризово има околу 2000 осуденици, а помалку од 200 полицајци, иако европската пракса предвидува во просек 1 полицаец на 3 осуденици. Ја не ми се допаѓа кадарот.